Pa do звездите новото музичко талент шоу на Алфа телевизија, кое што изминатиот период привлече огромно внимание кај публиката, кај сите млади луѓе кои што сакаат да си го покажат својот талент и да си обезбедат убав пат до звездите. Денес имаме чест во нашето студио да ни гостува двајцата победници од првите две изданија на ова прекрасно шоу, Бранко Смоквоски и Иван Стефановски. Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Телевизија. Беше задоволство да ве следиме, беше задоволство да се радуваме заедно со вас, бидејќи предпоставувам дека и вие се радувавте кога чувте дека влегувате директно во полуфиналето, каде во секое издание беше предвидено да настапувате по тројца, пред да ги поканиме гледачите утре да не го пропуштат најновото издание на Патот до звездите. Еве вака, ајде за почеток да почнеме со Иван, кој што е матурант. Иван, да. Така, нели си оваа година матурант, инаку си од Струга? Да. Што, кој тебе те донесе? Кој те пријави тебе на ова шоу? Па сам се пријавив на мојот Инстаграм профил, ги следам Balkan Music, видов дека имат извадено, дека се подготвува ново талент шоу во Република Македонија. Снимив едно видеоклипче, го пријавив и после две недели ми се јавија да дојдам да настапам во шоуто. Одлично. Инаку фолкер по некако по презентација, сега за сега ќе видиме како ќе се презентираш во иднина, сега за сега те доживуваме сите како фолкер и она што дознавме од твојот татко е дека пееш додека сите спијат. Да. Тоа намерно им го правиш така за да ги разбудиш или? Па не, тогаш ми доаѓа една инспирација така и тоа се твоите минути, да. Така, одлично. Бранко ни е дипломиран соло пејач, мој колега. Инаку, кој што има малку поголемо искуство и малку повеќе животно искуство, не само пејачко искуство, но тој е од другата страна на музиката. Тој е повеќе позабавната или може би поп музиката, така, нели, Бранко? Да, повеќе поп, рок, джез стайл, така нешто повеќе. Добро. Како ти се најде во ова шоу? Па, видов, одеше на Алфа ТВ, одеше прилог, па си реков да пробам, пуштив видео. Видел со кај што изведувам песна, па стигнавме се, стигнавме до овде. Слушам, забавуваш по бензински пумпи нешто, а? Да, можеме да. Да те ангажираме ако дојде вака спонтанно на некоја бензинска пумпа да направиме некоја журка, некоја изненадување. Да, да, може, може, да, да. Не? Да, да. Кога имаш добра екипа, се е можно. Секаде, секаде, секоја забава е добра забава, па макар и на бензинска пумпа. Да, да, да. Јас не знам за журките на бензинска, досега на таква не сум присуствувала, но што се однесува до кафето, мене најдобро кафе на светот ми е кафето кое го пијам на бензинска после граница. Тоа е најдобро. Топ, да, да. Верувај, потврдено. Да. Добро, ајде да се вратиме ние на музиката. Арт студио во продукција на Арт студио и Алфа телевизија ни се случува ова големо музичко шоу на кое сите и како ни беше потребно. Трочлена жири комисија од еминентни имиња како Сашко Велков, Елена Велеска и Борче Нечевски се тука. Колку сте вие возбудени по ова прашање дали ќе стасаме до финалето кое треба да дојде некаде крајот на овој телевизиски циклус, некаде јуни-јули месец. Вие сте првите полуфиналисти, сега исчекуваме утре во 20 часот на Balkan Music или во 18:10 со почеток на Алфа телевизија да видиме што ќе се случува во наредното издание. Колку сте запознати со конкуренцијата, ме интересира, Иван? Па до сега не ја знаеме нашата конкуренција, доаѓаме на емисијата и тоа ги согледуваме нашите конкуренти и така започнуваме со пеењето и на крајот дознаваме кој е победникот на емисијата. Да, колку ти помогна, Бранко, тебе досегашното искуство или еве школувањето на твојот глас кој баш и не имала работа? Ми помогна во најмала рака, тремата ја немаше тука, освен таа мала позитивна трема која што секогаш мора пред камера, да, секогаш и треба да малку повисок адреналин да е нормално. Да, да, одлично. Да не биде дека ние само зборуваме, филозофираме, а малку музицираме. Ајде да го видиме прво настапот на еден од двајцата полуфиналисти, а потоа ќе го искоментираме, веднаш потоа ќе го побараме и вториот настап. Долго јас, долго те очекувам. Се јавиш ти, на салунно се надевам. Викни ме, знаеш дека свет си мој,
svrti go, svrti go, mojo broj. Na 223305 da čekam, draga, javi se. Na 223305 obaraj me. Na 223305 da čeka jedan sve na cvet. Na 223305 obaraj me. Očekuvam da se javiš ti, no žalno se nadevam. Bit mi me, znaš neka sve si moj. Svrti go, svrti go, moj broj. Na 223305 da čekam, draga, javi se. Na 223305 obaraj me. Na 223305 da čeka jedan sve na cvet. Na 223305 obaraj me. Na 223305 da čekam, draga, javi se. Na 223305 obaraj me. Na 223305 da čeka jedan sve na cvet. Na 223305 obaraj me, obaraj me, obaraj me. И овде супер се расположивме, дури се распеавме, верувам и вие по дома, со овој голем хит од минатиот век, која беше песна прогласена за една од 100 песни кои го одбележаа минатиот век, песна на Драган Мијалковски. Секоја чест за изведбата и навистина е храброст да одпееш еден толку голем хит, а да навистина ја донесеш како што треба. Ви благодарам. Го пееш често, Драган, на твоите настапи, бидејќи има и други големи хитови. Да, да, Драган исто ги обожава македонските изведувачи. На страна од тоше и моментално, што се многи ги обожавам и по старите песни, хитови од типот на Славе Димитров, има прекрасни песни. Зоран Милосављевик, Диме Поповски, тие имаат прекрасни. Значи, сите од творештвото исто на Драган Дјаконовски, Шпато, прекрасна музика. Да. Која што е малку подзаборавена, за жалот, во нашиот етер, треба да се врати. Но тука сме, да ги воскреснуваме големите хитови и да им даваме, да им го продолжуваме векот, инаку денеска не се бараат на телефониот типот на 223305. Денеска кај се барате на Инстаграм, кај се барате, кај се наоѓате? Па било каде, има повеќе. Било каде? Има повеќе начини се на комуникација. Има повеќе начини, дури некогаш и не мораш да се видиш, си се нашол, така? Си се нашол и кафе си испил, си се договорил, си се скарал дури на крајот. Да, нови се, ова се некои нови времења кои што навистина на еден поинаков начин овозможуваат полесна и побрза комуникација. Колку е подобра, не знам, односно знам дека не е подобра, нема поубава комуникација од оваа кога директно се гледаме, кога директно комуницираме и разменуваме добра енергија. Но и тоа е нешто кога имаме алтернативен начин. Иван рековме е фолкер, човек кој ја сака, млад човек кој ја сака народната песна, изворната, особено музика и кој верувам дека и во иднина така се гледаш, Иван. Па да, мислам. Кои се твоите примери од кои ти учиш изворна музика, бидејќи тоа е исклучително тежок правец за музицирање? Па да, јас уште од мал ги сакам народните песни, изворната посебно музика. Од секогаш мислам дека мојот глас припаѓа на народната музика, посебно на изворната, и затоа од секогаш ги терам тие македонски стари песни. Така. Си замислуваш себе си на овие на сценскиве штици кои живот значат, нема да ги речам театарските, бидејќи и за нив така велат, но се гледаш во иднина како изведувач на ваква музика? Па да. Одлично. Ајде да го погледнеме настапот на Иван и ќе го искоментираме неговиот избор на песна. Сокол тај
Слушавме и Иван, честитки, Иван, навистина ти лежи овој вид на музика и едноставно ја владееш сцената. Браво! Сакам да им дадеме подршка на нашите таленти, на нашите музички идни представници на нашата естрада, кои што може би ќе не представуваат и некаде далеку во светот, затоа е битно сега во овие први чекори кои што ги прават на нашата сцена и си создаваат армија од своји фанови, да бидеме тука и да им ја дадеме поддршката, иако во целост не ги знам правилата што е потребно за да влезете во финале, но овој момент вие сте двајца од полуфиналистите кои што ќе си го бараат, ќе си ја бараат својата среќа во иднина. Со колку песни, како се одвива понатаму, колку уште песни треба да подготвите? Сега со една песна, прво се представивте со по две песни во досегашните шоуа, така? Да. И следно ќе биде со по две песни. Дали вие ги бирате или имате ментор, имате тим, имате жири комисија која што ви кажува или ви укажува на кои песни да работите? Па ние самите ги бираме песните. Вие самите ги бирате песните. Одлична можност за секој млад човек кој што има полни 16 години, значи со навршени 16 години можете и вие да аплицирате и да се пријавите, иако шоуто е веќе во тек и е започнато, се уште можете да се пријавите на пат до звездите со zpatdozvezdite@hotmail.com каде испраќате аматерско снимено видео со
песна се разбира, да не биде само видео, туку и да се, да се пее на тоа видео со песна по ваш избор и може би токму вие ќе бидете избрани за некоја од наредните емисии за да си ја пробате среќата и да им бидете конкуренција на Иван и на Бранко. Дали повеќе имаме припаднички на нежниот или на посилниот пол во овој момент, кој повеќе се охрабрил или не... Па не мислам. Не знаете, не ја знаете таа комбинација. Мислам дека е тука негде. Тука некаде? Да. Има баланс. Да, јас се радувам доколку вистински сите кои го имаат талентот се охрабруваат или се одважуваат да си ја пробаат среќата, бидејќи некогаш на вистина ние луѓето доцниме со, како што ни доцни пролетта, ни доцнат многу работи во земјава, но некогаш од недостиг на самодоверба како да немаме храброст да си ја пробаме среќата и после кога ќе помине возот па ни е малку криво, така? Па да. Да. Не дозволувајте никогаш да задоцните на вистинското место, посебно на местото кое ве прави среќни. Арт студио и Алфа телевизија навистина направија одлична работа пред крајот на оваа телевизиска сезона, иако сезоната никогаш не завршува во телевизија и нема пауза, подарија на сите фанови, на сите љубители едно вакво музичко шоу кое што се гледа на голем дел од Балкан, од Балкан Мјузик, значи во недела во 20 часот и утре во сопочеток во 18 часот и 10 минути. Ќе го проследиме најновото издание и ќе видиме кој ќе биде најсрекниот, кој што ќе ви биде конкуренција во полуфиналето. Така. Дали изборот повторно ќе биде на македонски песни и нареден пат? Бранко? Па да. Да? Секако една песна македонска, тука нема збор. Една од двете ќе биде сигурно на македонски. Да, да, да. Што е со Иван, каде што знаеме, Иван, дека во народната музика често пати ја критикуваат нашата естрада за тоа што на многу настапи се изведува немакедонска музика, односно српска или музика од соседството. Како ти гледаш на ова нешто? Па, мислам дека кај нас повеќето доминира туѓата музика, не си го гледаме нашето. Нашата музика не ја толку слушаме. Мислам дека ова шоу фалеше во Македонија и дека е потребно многу за талентите како што сме јас и Бранко да дојдат до некој израз во јавноста и да си го покажат својот талент. Дали во вашите градови сте веќе популярни? Ти во Струга, претпоставувам дека веќе те препознаваат и веќе те подпрашуваат нешто за шоуто. Во Прилеп како е, Бранко? Да, има доста луѓе, но далеку сме од популярни. Сепак има долга нива за орање. Убаво го кажа ова, има долга нива за орање, убаво е да ја станете скромни, приземни, но сепак да ја билдате таа самодоверба, не само да работите на музиката. Јас ви посакувам многу среќа и посакувам на ова шоу на вистина да се пријават уште многу кандидати кои што ќе си ја пробаат среќата, ќе го покажат талентот, бидејќи музичкиот талент не е нешто што треба да го чуваме во соба, за дома, туку треба да го споделуваме и да им го разубавуваме животот на луѓето, бидејќи музиката токму ја има таа мок да го разубавува животот. Тоа ќе го потврдат и нашите следни гости, бидејќи денеска ни некако ни доминираат музичките гости, а круна на нашето дружење ќе биде Дени Жерновска, која ќе ја видиме околу 9:45, на која музиката и значи се, и значи живот, и значи воздух, и значи насмевка. Ви благодарам многу. Утре во 18 часот и 10 минути да не заборавиме да го проследиме најновото издание на овај пат на звездите, патот до звездите, големото музичко талент шоу на Алфа телевизија и да ги поддржиме новите кандидати. Поздрав и се гледаме во полуфиналето.